Povod na ova preskonferencija od strana na Bedreddin Ibrahimi, člena Državne izborna komisija, je inicijativata za donesuvanje na zakonot za izmenovanje i dopolnuvanje na izborniot zakonik. Читајќи ги тие одредби, јас дојдов до констатација дека погрешен е називот на законот. Називот на законот што се донесе требаше да гласи Закон за разрешување на Бедреддин Ибрахими од член на ДИК. Со оглед дека бев одсутен известен период од земјата на службено патување заедно со мои тројца други колеги, ми се јави само еден новинар кој најде за содно да го постави и да го покрене тоа прашање и ме прашува дека законот е донесен, дали вие мислите да давате оставка пред да биде избран нов член согласно законот кој го донеле. Јас со порака го известив и го замолив пораката да ја објави во целост. Мојата порака беше ова. Станува збор за таен, кландестички закон, каде не е почитувана никаква законска и парламентарна постапка. Петгодишниот мандат ми е загарантиран со законот кој е донесен пред дополнување и донесување на овие измени на изборниот законник, како во Дивиот Запад. Откако се убедија, особено редефинистите, дека мандатот ми е гарантиран со закон, превзедува компромитиран чекор за самите нив, подписниците на овој предлог закон и за законодавниот орган. Мојата оставка би значила моје согласување со тајниот на кландестички начин донесен и активности на БЕСА и другите субјекти кои тоа го подпишаа, кои се умилкуваат на овој субјект за локалните избори. Моето право ќе го бранам со сите дозволени легални средства внатре и надвор од земјата. Секој почеток има и свој крај. Бедреддин Ибрахими не е незаменлив. Пред мене на моје место бил некој друг. Во иднина ќе дојде некој друг, во иднина ќе се менуваат сите членови. Тоа мене ми е перфектно јасно и спремен сум за сите чекори кои ќе бидат превземени од страна на органите во оваа држава, но почитувајќи го уставот, процедурите и постапките како се применуваат законите. За жал, ова изјава беше објавена само во дневникот Коха. Ниту еден друг весник, медиум, не најде за содно тоа да го пренесе кој е ставот на Бедреддин Ибрахими во врска со сите овие активности од законодавниот дом и нормално сите последици што ќе произлезат од нив. Ја добив печаток дека сите вие го штитите овај противуставен закон кој беше донесен, а ја го именувам Закон за разрешување на Бедреддин Ибрахими од член на ДИК. Но како да е? Со оглед дека Собранието на Република Македонија се упушти и понатака, вчера донесе одлука за објавување на јавен оглас за избор на еден член на Државна изборна комисија. Поедјачи од моето минато, моето его, моето знаење, стручно, човечко, хумано, оправдувајќи, сакаќи да ги оправдам, мојата диплома стекната уште во 75-та година во Универзитет во Приштина, каде диплома се земаше со учење, читање и полагање на испит, а не како сега. Како да е? Се одлучив да му се обратам на законодавниот дом, односно Собранието на Република Македонија, председателот Талат Џафери со следна содржина. До Собрание на Република Македонија за председателот Талат Џафери, Скопје.
od Bedreddin Ibrahimi, člen na Državna izborna komisija. Predmet. Ukazivanje so predlog za stavanje von sila na odluka broj 08-3128/1 od 13.9.2017. godina za objavljivanje na javan oglas za izbor na jedan član Državna izborna komisija. Služben vesnik na Republika Makedonija, znači objavljen vo službe, isti od den koga je donesena odlukada, broj 127 od 13.9.2017. godine. Gospodine predsjedatelje, vi ukazujem deka na 15. plenarna sednica, održana na 13.9.2017. godine, Собранието на Република Македонија донесе противзаконита одлука за објавување на јавен оглас за избор на еден член на Државна изборна комисија. Господине председателе, за избор на член на ДИК треба да постои реална потреба за тоа. Реална потреба не постои од причина што на ниту еден од веќе избраните членови од претходниот состав на Собранијето, вклучувајќи го тука и членот предложен од страна на политичка партија во опозиција со втор најголем број пратеници во Собранијето на Република Македонија, не им престанал функцијата пред истекот на мандатот од 5 години, сметано од денот на нивниот избор. За да ја донесете спорната одлука, најпрвин треба да донесете одлука за разрешување на член на ДИК, и тоа само ако е исполнат еден од условите утврдени во член 28 став 1 од изборниот законник. Во заграда, читајте член 28 став 1 од изборниот законник. Мандатот во трајање од 5 години е стекнато право на постојешките членови на ДИК и истиот не може да се одземе со изменување и дополнување на изборниот законник. На скандалозен, противуставен и спротивно на вашиот деловник, без притоа да се побара мислење од влада и други надлежни органи во однос на основаноста на измените кои ги направивте, како и импликациите во однос на нивно применување во пракса. Како долгогодишен правник, ме чуди фактот што самиот законодавец не ги прочитува законите и процедурите за нивно применување во пракса. Вие како законодавен дом го давате најлошиот пример за нефункционирање на правна држава и не знам како очекувате други органи и институции тоа да го прават. Мора да ви укажам дека последните измени се скандалозни, каде директно се атакува врз еден ден, врз еден член на ДИК, заборавајќи при тоа дека таквите измени имаат импликации и врз тројцата членови на ДИК кои се избираат на заеднички предлог на партиите од власта и од опозицијата. Актуелно, втора поголема опозицијска партија е друг субјект во однос на претходниот состав на Собранијето, што подразбира дека таа треба да се произнесе и за тројцата членови на ДИК кои се предлагаат со заеднички предлог од страна на партиите во власт и опозиција, се разбира по објавување на јавен оглас.